Битолчанецот, кларенетистот Горан Бојчевски, кој долги години живее и работи во Словенија, одржа заеднички концерт со долгогодишниот пријател и соработник Матија Дедич во рамките на фестивалот Ана во Рогашка Слатина. Во рамките на програмата изведоа македонски композиции, меѓу кои и Калеш Ангел. Бојчевски го вбројуваат меѓу најдобрите кларенетисти во светот. Своето школување го започна во Македонија во Битолското музичко училиште, то дипломските студии ги заврши во Љубљана, а постдипломските на Универзитетот Моцартеум во Салцбург. Како солист, успешно соработува со врвни музичари и институции широм светот. Изумител е на музичкиот стил Балкан Ноево, кој се подпира на македонската традиционална музика, модернизирана со елементи од класичната и танго музиката. Пишува за најелитните европски универзитети, каде ги изведуваат неговите дела, настапува на сите позначени фестивали во светот, меѓу кои и Охридско лето. Има освоено голем број на државни и меѓународни први награди. Следниот концерт на Бојчевски е како гостин на концертот на Джибони.